да го видиме принципот на депонирање и селектирање на отпад како што е во Пирот. Исто така е нашиот град Прилеп. Предначи, значи сме пионери во воведување на селектирање на отпадот уште од стамбените објекти, односно куќите каде што имаме примерна селекција, но воведуваме сега и фабрика за селектирање на отпадот. По истиот принцип, горе-долу е капацитетот на фабриката исто како во Пирот, каде што исто во незина близина планирана е компостара и претоварна станица, тоа е трансфер станица, една од мрежите на системот на депонирање на крајниот отпад, кој што ќе се одлага на 20-25 километри од Прилеп, каде што е предвидена исто регионална депонија. Баш ми е мило да видиме каде функционира беспрекорно еден ваков систем на селектирање на отпад, како во вашето јавно предпријатие, кое што навистина денеска го посетивме, оставивте прекрасен впечаток и мило ми е да продолжи нашата соработка со пиротскиот директор на ова јавно предпријатие, кое што имаме намера да го поканиме во нашиот град, да ни даде предлози, идеи во текот на имплементацијата на овој проект, активно да ни излези во пресред со нивни предлози и искуство, се разбира. Ви благодарам. Дали постои идеја да направите срадњу с градом и дали ќете се срести с градоначалником? Па, јас во Пирот сум веќе трет пат. Навистина, градот е прекрасен, хигиената е на високо ниво, граѓаните, народот е навистина домајчински расположен, а зошто и да не, сега наредна дестинација, после ова посета на оваа фабрика, доаѓаме во кабинетот на вашиот градоначалник, од каде што може би ќе произлези идеја за збратимување со овој град. Тоа би било добро.